Од 11. до 13. ноември 2016. година во хотелот Сириус во Струмица се одржа деветото стручно советување од областта на подземната и површинската експлоатација на минерални суровини Подекс Повекс. Организатор на ова советување е Сдруженијето на рударски и геолошки инженери на Република Македонија, а коорганизатор Универзитетот Гоце Делчев Штип и Факултетот за природни и технички науки. На советувањето беа презентирани новите техничко-технолошки достигнувања и остварените производни резултати во подземната и површинската експлоатација на корисни минерални суровини, беше направен реален пресек на состојбите во подземните рудници за производство на олово и цинк и други минерални суровини, реален пресек на состојбата во површинските рудници за производство на бакар и други металични и неметалични минерални суровини, а беа дадени и основните насоки и перспективи за понатамошен развој на технологиите за подземно и површинско откопување на минералните суровини. На свеченото отворање на стручното советување се обрати професор доктор Зоран Панов од Факултетот за природни и технички науки, кој што е председател на Организационниот одбор на Подекс Повекс 2016. Развојот на советувањето продолжува и понатаму и евидентиран преку зголемувањето на бројот на научни и стручни трудови, преку нивните цитати, како во рударската наука, така и преку соодветен допренос во воведувањето на современите технички решенија и воопшто развојот во рударското инженерство во Македонија. Од оваа година, за прв пат, како коорганизатор, освен Факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчево Штип, влегува и БАР, Балканската академија на рударски науки. Ова е само почеток на зголемена научна поддршка на советувањето и воопшто на Сдруженијето на рударско-геолошки инженери на Македонија како главен организатор. Унапредувањето на постојните стари технологии за експлоатација, развојот на рударската опрема и технологија, поведувањето на менеджментот на знаење во рударските компании, развивањето на нови технологии за заштита на животната средина, премената на посигурни и поевтини начини на експлоатација, придонесува од витално значење да рударската индустрија се вклучи во глобалните светски текови и да развива нови свои полиња на делување и напредување. Рударството како поим, обично, кај нас, најчесто значи работа 24 часа дневно со работно време многу различно на останатите индустрии. Вработените секојдневно се соочуваат со многу проблеми од една страна, но и со многу предизвици за нивно решавање и надминување од друга, што ја прави експлоатацијата на минералните суровини вистински предизвик за секој од нив. Секако, на поведок се големи предизвици, но и промени и одмоги. Дали рударството може и во колка мера да се замени со преработувачката индустрија? Дали е можен развојот на светската цивилизација без основен ископ на минерални суровини? Дали рударството е еден од главните причинители кои имаат негативни импакти во животната средина? Ова се најчесто прашања на кои секако се уште нема релевантен одговор. Например, трендот на енергетиката е користење на алтернативни извори на енергија со минимизирање на штетните влијанија во животната средина. Јаглените се можеби правен удар, но се уште јагденот е главен енергенс. Денес постојат нови напредни технологии за негова еколошка експлоатација и воопшто имплементирање во така наречени технологии со зиро, со нула емисија на стакленички гасови. Еве, накратко, би дал само неколку податоци, кои што токму ова го потврдуваат. Во 2015 година, по најголемата економија во светот, во Соединетите Американски држави, се откопани вкупно околу 907 милиони тони на јаглен, чија вредност се проценува на околу 31,3 милиарди долари. Слични податоци се и во изминатите десетина години. Значи, трендот останува ист. Ова е потврдено според истражувањето на АПИ, Америчкиот институт за нафта, кој што вели дека јаглените понатаму во Соединетите Американски држави ќе бидат еден од доминантните енергенси. Но да продолжим и натаму. Не би ве задржувал, меѓутоа би сакал да ја потенцирам значењето на експлоатацијата на минералните суровини. Пак ќе се задржам во Соединетите Американски држави како најголеми, потоа ќе направам компарација со Македонија. Вели таму годишно, до сад само 2015 година 7,6 милиарди долари се откопала бакрена руда. Во оваа вредност е исто толку и за злато. За експлоатација на лапорец, односно во цементната индустрија 9,8 милиарди долари. Или негде околу 110 милиарди долари со вкупно 158 милиарди вработени на ниво на цела држава. Ова беше кај на големите, а што е кај нас?
Во Македонија, според Републичкиот завод за статистика, во 2015 година во секторот рударство и вадење на камен биле активни 173 компании, кои што учествувале со вкупно 10,1% од структурата на индустријското производство. Кај преработувачката на неметалните минерали, вкупно се активни 332 компании со дополнителни 5,14% на учество во структурата на индустријското производство. Со број вкупно околу 12.600 работници, со учество на околу 1,7% во вкупното од вработените во земјата. Секако, кон ова, мораме да окажеме и следното, дека денес на повидок се нови инвестиции, нови родници, нов почеток. Се надеваме на нова постепна еколошки настроена и пред се по богата идина. Родникот Казандол, потоа нови најавените родници на метали, Иловица, Златица, Плавица, Кариеица, потоа продолжувањето на континуитетот на експлоатацијата на Јагден за потребите на Адел и Трајна Македонија, преку постојниот веќе отворен прашински коп на подинската Јагденова серија Суводол, потоа новите родници за кои веќе постои соодветна проектна документација за нивно отворање или се во завршна фаза, како што се Витолиште, Живојна. Потоа продолжувам новите потенцијални родници во источниот дел на Македонија, Звегор, Стамбер, Панчарево, за кои веќе прекрај се детално геолошките истражни работи, потоа локалитетот Лавци и Слиши. Да не ги забрани и останатите интензивирани геолошки истражни работи на нови потенцијални родници на метали, неметали, архитонско градеже камен. Меѓутоа, да се видим и самите нив, самите ние, се поставува на круцијално прашање, каде сме ние инженерите од родарството? Дали сме добро профилирани, образувани? Дали ги следиме најновите трендови во родарството? Кој е нашиот допренос во развојот на родарството, не само како инженерство, туку предси и како наука? Токму ова советување е еден од обидите да дадеме афирмативен одговор на претходните прашања. Дефинитивно, недостасуваат советување, научни и стручни собори, конференции, тркалезни маси, сајми во Македонија од областта на родарството. Потребен е далеко поголем ангажман на сите нас. Потребни се нови размислувања, нови идеи, нова мисла. Се надевам дека токму ова советување ќе создаде предуслови за понатамошен развој на родарството како наука и пред се како индустрија, главна водечка индустрија во Република Македонија. На свеченото отворање на стручното советување се обрати и деканот на Факултетот за природни и технички науки професор доктор Зоран Десподов, кој истакна дека Факултетот за природни и технички науки, односно некогашниот рударско-геолошки факултет, го поддржува ова советување од неговиот почеток од 2007 година. Од 2007 година, кога за прв пат започна да се организира ова советување, Факултетот за природни и технички науки, односно некогашниот рударско-геолошки факултет, го помага и го поддржува советувањето кое до година треба да го прослави својот 10 годишен јубилеј и кое во последните неколку години представува единствен собир од областта на рударството во Република Македонија. На ова советување се презентираат резултатите од постигнувањето во македонското рударство и на Балканот, но истовремено и посочуваат проблемите кои се јавуваат во работењето и даваат насоките за развој и модернизирање на едното рударство. Научните и стручните советувања представуваат своевиден трансфер на знаењата и поради тоа Факултетот за природни и технички науки ги поддржува и активно учествува во нивното работење. На Сдруженијата на граѓани на професионална или друга основа денес во светот им се придава се поголемо значење како невладини и непрофитни организации и затоа тие стануваат се помасовни и поефикасни и имаат голема улога во решавањето на многу проблеми во општеството. Сдруженијето на рударските и геолошките инженери на Македонија е едно од поактивните. Истото пред два дена беше спомнато на собирот по повод доделувањето на повелбата на Република Македонија од страна на председателот на државата господинот доктор Ѓорги Иванов на асоцијацијата на Сдруженија на инженери по повод 70 годишнината од основањето на инженерската институција и денот на науката. Имајќи во предвид дека во Република Македонија наидува период на изградба на неколку инвестициони проекти во рударството, тргнувајќи од проектот Казандол, Иловица, Мариово, Живојна и други, рестартирањето на постојните рударски комплекси Злетово и Тораница, како и продолжувањето на рудникот Саса, спојот на рударската наука и рударската практика ќе биде од огромно значење за оваа фаза. Во таа насока, Факултетот за природни и технички науки
има огромна одговорност да произведува квалитетни рударски геолошки инженер. Поради тоа, факултетот настоива да ги усовреши наставните планови и програми преку воведување на информатички технологии, мултидисциплинарност, мобилност на студентите и професорите преку европски и други програми, зголемување на практичната настава и вклучување на студентите во научни и апликативни проекти. Ја користам оваа прилика да го најавам и настанот кој најверојатно ќе се одржи следната година во месец јуни по повод 40 годишнината од основањето на Рударско-геолошкиот факултет во Штип и кој ќе биде од меѓународен карактер, каде исто така ќе имате можности да ги презентирате резултатите од вашите стручни истражувања и достигнувања во научни истражувања и достигнувања во оперативното работење. Среќно. Во рамките на советувањето беа презентирани повеќе научни трудови, а Универзитетот Гоце Делчев го збогати целиот настан и со настап на студенти од Музичката академија. На паузите од стручната работа учесниците можеа да проследат и настап на студентите Тања Трбоевич на пијано, Моника Стојковска на флейта и Нинослав Спировски на кларинет.